Комисијата за екнување на економско дипломат. Уште еден бизнисмен, член на Сојузот на стопански комори на Македонија, пријавил дека бил подложен на рекет, а председателката Даниела Арсовска бара разрешница на состојбата. Има случаеви кои што се пријавени, односно има случаеви, ние не сме орган нити за истражување, нити сме некој кој што треба да ги проследува и да работи, меѓутоа сме луѓе кои што ги штитат нашите членови. Има повеќе од еден случај кој што пријавил, дали е за ова или е за друга ситуација, и се ќе направиме кое што е во нашата надлежност да ги заштитиме членовите и да се потрудиме ова да не се повтори. Премиерот Заев денеска запрашан за случајот и вчерашната изјава на Јанева рече дека не знае ништо повеќе. Додаде дека тој дознава од новинарските текстови за тоа докаде е истрагата за рекет. Процесите се транспарентни. Транспарентноста е крајната алатка на реформите. Заради тоа што низ транспарентноста ќе успееме да успееме и во практичната имплементација на сите закони кои што најголем дел еве се донесени со консензус во собранието, и така да мојот коментар е овде истрагата. Истрагата ќе ги каже сите детали. Од опозицијската партија денеска повторно обвинија, како што велат тие, дека рекетот потекнува токму од СДСМ. Рекетот потекнува директно од СДСМ и Катица Јанева, ги кријат сите овие луѓе само за да не се дознае вистината за рекетарите од врвот на СДСМ. Зоран Заев и Катица Јанева ја направија најголемата рекетарска шема, каде што изрекетирале десетици милиони евра под превезот на специјалното јавно обвинителство. Веќе на малите деца им е јасно дека ова многу повеќе од индивидуален обид за рекет на Бојан 13-ка, кој што може би е само еден од пипците на октоподот на чие чело стои Зоран Заев. Специјалната обвинителка во оставка Катица Јанева вчера на пресконференција негираше дека е вмешана во случајот рекет. Обвини дека против неа и незиното семејство се води хајка, а од основното јавно обвинителство вчера го пронајдоа и вториот мобилен телефон на Јанева, кој веднаш е предаден на вештачење. Истранските дипломати бараат за случајот рекет да се спроведе темелна и брза истрага.